Паштерка од кочани од полицијата бара да ја најдат макејата. Пред 4 дена таа исчезнала од дома и од тогаш на неа и се губи секаква трага. Станува збор за 51-годишна жена со иницијали ВК, која од 5 април за семејството и пријателите е недостапна. За сега нема никакви траги од жената, ниту сомнеш каде таа би можела да замине. Причина за исчезнувањето не се семејни проблеми, зашто односите во семејството биле нормални и хармонични.